Ajde, povelete. Zdravo. Zdravo, sednete si. Šo je maka da ve ulje? Abe, nemam jaz maka, brat mi ima mak. Jako da kažete šo je maka? Pa vaka gataču, ja ne možem da se oženam, pomagaj žiti oči kako znaješ i umeš, ni kaža neka si najbolji u Skopje gatač. Da, da, definitivno. Nema problem, nemajte ga ili će sredi. Ama šo nemajte ga ili 45 godini, žena ne se najde za nego, za site ima, samo za brat mi nema. Olek. Znači žena mi treba žena. Kako? Ne se nervira žena mu se, treba. A šo se nervira? Šo se tresam, kako da ne se nerviram? Pa žena mi treba pomagati, će napravim sve šo treba. Će pomogne me, polega, polega. Ajde, kreni malce rakata. Brate, pomiri sam da vidim šo je problemat. Znam šo je makat. Kaži šo je. Zlato, da li imaš ti doma? Значи без разлика, златни прстенчиња, огрлици, ланчиња, имаш ли злато? Злато имаш, мама? Имам, мама ми даје златни прстени, за кои ќе си најдам жена да ја дам на невестата. Ајде. Слушайте се, внимавајте. Ајде. До злато тоа е што го имаш дома. Што? Што бе? Тоа е урочено злато од некој, ти фрлил некој некоје проклетство, и ти заради тоа не можеш да си најдеш жена да ја. И чаре? Има чаре. Што? Се тоа злато што го имаш дома, утре ќе ми го донесеш овде. А ја имам ритуал за да го изфрлиме тоа проклетство. Утре во 19 часот, кај мене на цртани со златото. Вечерта. Договорено. 19 бе госпожа, не може да се вајде. Договорено. Договорено? Да. Ти реков, ајде. Да е специјалист. Значи шампионе човеков. Ајде. Ајде се гледам во 19 часот. Тачно у 19, тука сте на цртери. Ајде. И ќе средиме работа. Немајте гајле. Ја бе шо пришла тато, пак на која уидвам, а? Како уидвам? Те знам ја ти, бе, кажи ја бе шо ќе преш. Осни ти ја шо ќе правам, бле, ти шо ќе преш. Утре, 7 на вечер. Нема искачање у град. Ке бидеш тука, ке бидат овие двајца, шо си отидува пред малце, а јас имам план. Шо ти е план? Е, слушай се. Здраво, добра вечер. Абе, кој швајцар сте. Го донесох ми златото. Ајде да видиме. И ова е полно, еве видите ово. Убаво злато, браво, браво, браво. Спакувајте ова, господи. Чекайте да видам овдека. О, да? Чисто зла, браво, браво. Нема лага, мама шо дала, дала. Вашата мајка имала многу убав вкус за злато. Браво. Па добро за невестата да се најде. Е, сега, отворете прозор, господи. Земете го злато. И фрлете го злато. Де го фрлам? Фрли го злато. Фрли го злато. Злато е како да го фрлам? Абе, фрли го злато. Фрли го бе, злато, сега кога ти кажува. Фрли го. Фрли го. Фрли го. Чувствувам. Тоа е проклето злато. Седи. Фрли. Седи, седи, седи. Седи, прекрстете се и повторувајте по мене, замижете. Опала, трапала, бапала. Опала, бапала, трапала. Ајде и вие, сестрички. Опала, бапала, трапала. Видете ни с прозор, дали е тука злато? Не. Добре, дај да видам. Добра е! Ке се оженам? Добра е, братче! Па каде е злато? Господјо, тоа беше проклето злато. Тоа беше урочено злато. Некој го урочал тоа злато, ви го ставил дома, мајка ви не е крива, она само го купила, но тоа е урочено злато, гледате како се тресам. Не, не. И јас знам што се случи со тоа злато. Што? Дојде лично ѓаволот и го зема златото. Ај, и тоа значи, брат, дека ти ќе се ожениш, нема више ѓавол. Честито, бато, честито. Честито нека е. Е, шо, колку треба да платиме? Абе, не треба ништо, јас само го работам од љубов, ти само спреми алатот, договори се со кумот и нека е честито, ушеташ, братче, женичка, ќе си имаш за најмногу пола година. Е, фала, гаса чу. Фала многу. Многу ти фала, е. Ние нема како да ти се раздужиме цел живот. Да не знаеш, плава или црна ќе би, да? Плава ќе биде, ми се чини. Плава, ако ќе биде ангелот. Ангелот ми вика, плава нека ќе биде. Добре, го тепавме тој ѓаволот.
Сиктер дјаволе! Ај, воне, еден! А то, види, врема, ти има пола кило злато, човече, гледај, гледај, гледај! Знам. Си одрав прстам, види, многу ба ми стои, многу. Леле, супер! Него, Кирко, слушај се што ќе ти кажа татко ми. Абе, слушај, ме има тука злато, ме. Собирај ова и по дито да бараме нова канцеларија. Може. Ајде така. Лего. Ајде, ајде. Да не ме уапсили, бе. Ма јог, бе. Те качили луѓето да те повозат малку за џабе. Само да не заборавиш да им кажеш каде да те симна. А, ово не ми мирише нарно. Еми, кој ти е крив кога стопираш баш денеска? Вторник, еј. Ај, што сум кривал рака, бе? Обвинетиот Сашо Мијалко го осудува на единствена казна затвор во трајање од 12 години. Окружни судија реко 12 година, 12 година строгог затвора. Чак и ако на некој му текне да ја дубра од овде, нека ме побара, се ќе му организирам. Воедно, на осудениот Мијалков... Срећан пут! Лошо е што поради криминалите на Мијалков, во затвор заглавуваат и луѓе кои се колатерална штета. Све нас чека затвор, али по реду. Дури 18 лица присутни на журката се приведени во полициската станица Газибава поради прекршување на протоколите, односно од МВР велат дека постапувале по пријава поради престојот на гостите во локалот по дозволеното време до 21 часот. Соко прием, стока е у кафани. Вода влегуваат внатре, мислам дека имаше 50-100 полицајци, надвор 5 марици. Ових е 30-40 најмај. 40 на едного, 40 на песник. Да. Подосна кажа дека до 9 часот работеле угостителските објекти. Ја се изнервирам, продерам се, зликовци, срам вас било. Во кафеаната били уште десетина лица, а некои по пристигнувањето на полицијата успеале да избегаат. Скочим кроз затворен прозор. И разбием оно стакло лети на све стране. Затоа што во сите алакарт ресторани забрането да има музика. Да боли ме китар, ма боли ме китар. Седим овде цели дан и боли ме справа да ти речем. Ги молам пратениците да влезат во сала. Бидејќи пратениците не влегуваат во сала, тука прекинувам со работа со ова седница. Ова станува честа слика за работата на Македонското собрание. И док не узмемо мотку шаке другови, то говни војне најуримо овакве, имаќемо само скупу кајгану. Јел пишеш? Пишем. Семејството на македонските социјалдемократи има над 80.000 членови. Сакам да најавам дека преку 80.000 потписи собравме за една недела. Во најава се 200.000 кинески и 100.000 руски вакцини, а се чека и на COVAX механизмот. Кога ќе пристигнат, се уште не се знае.